Во тек е Европската недела на стартапи, која има за цел да го промовира претприемништвото и можностите кои им се на располагање на сите оние кои имаат желба да започнат сопствен бизнис. Исто така има за цел и поврзување на институциите, познати компании и иноватори. Оваа иницијатива, настанот е насловен како Startup Europe Week и истиот, на овој начин градот Битола се придружува кон иницијативата на Европа да се одржи најголемиот претприемнички настан во Европа досега. 250 градови во 40 земји се придружуваат на овој настан од 1 до 5 февруари. Во Македонија имаме два настани кои се организираат, едниот е во Битола, а другиот е во Скопје. Настанот Европска недела на стартапи се одржа во амфитеатарот на Техничкиот факултет во Битола, образовна институција каде може да се најде целната група и токму да се дискутира за иновативниот и технолошки развој кај нас. Целта денес на нашиот настан исто е поврзување на сите овие фактори и затоа и агендата на настанот е прилично разновидна. Имаме гости од Агенцијата за вработување, имаме гости од иновативни компании од Битола и гости од Економскиот факултет од Прилеп кои ќе зборуваат за бренд. Гет Иновација е здружение на граѓани кое се формираше пред околу 3 години. Фокусот на работа на здружението се иновациите и интернет технологијата. Тимот работи на локални, национални и меѓународни проекти, поврзани со медиуми и технологија, но и вложуваат напори да го промовираат претприемништвото и лидерството, затоа денеска се приклучија кон Европската недела на стартапи.